Во минатата епизода ги анализиравме спотовите на политичките партии за претстојните избори. Во вечерашните вчерашни ќе ги анализираме програмите на политичките партии. Драги гледачи, добро вечер. Кај мене се политичките програми на партиите ВМРО, ДПМНЕ и СДСМ. Едната може да видиме е пообемна од другата и обратно, и имаат одредени други разлики кои што се предмет на вечерашната анализа. Квалитетна хартија. Хартијата на програмата на СДСМ е од висококвалитетна хартија со матен финиш и преовладува црвената боја, додека оваа на ВМРО ДПМНЕ е рециклирана, тенка и преовладува плава боја. Вискозност, одржување кондури и кожна галантерија. Ако ве набиваат чевлите и сакате да ги расширите, со програмата на СДСМ тоа добро се прави заради големината и тежината на хартијата. Истото може да го постигнете и со програмата на ДПМНЕ, треба подолго малку да ги држите само чевлите во оваа состојба. Виткање бурек. Со програмата на СДСМ, заради дебелината, може да свиткаме бурек. Истото се случува и со програмата на ВМРО ДПМНЕ, но при транспорт програмата на ДПМНЕ ќе ви остави мрсни траги. Аеродинамика на бродчиња. Доколку направите бродчиња од хартија од двете политички партии и ги пуштите да пловат, ќе видиме дека и двете се пловни, но ќе потонат и едното и другото. Аеродинамика на хартиени авиони. Одлучете сами. Со програмата на СДСМ може да извадиме восокот текстил, заради дебелината на хартијата, тоа е дозволливо, додека со хартијата на ВМРО ДПМНЕ не се вади восокот текстил, бидејќи не може да ја издржи топлината и притисокот. Политичките програми на ВМРО ДПМНЕ и на СДСМ не одговараат за капи за варосување, заради тоа што се наменети за луѓе со многу мали глави. Издржливост на хартијата. Користете ги двете програми, на тој начин безбедно ќе ги транспортирате сите ваши кршливи работи надвор од државата. Средства за одржување на домот и хигиена. Од анализата може да заклучиме дека и двете програми шкрипат и оставаат матен финиш, од кој што нема да може убаво да се погледнете во огледало. Палење пожар. И двете политички програми лесно може да го запалат народот, па заради тоа не е препорачливо да се дадат на деца да играат со нив без присуство на возрасен. ДУИ ќе ги анализираме во наредната емисија, но се зборува дека својствата и се идентични на она на ВМРО ДПМНЕ. Тоа е се за денес.